Пред нас е можеби најтешката зима по Втората светска војна, но ние сме целосно подготвени да се справиме со сите предизвици, истакна во својот говор пред членовите и симпатизерите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија лидерот на партијата Димитар Ковачевски, кој присуствуваше на традиционалниот пикник на спомен Костурница по повод 11 октомври. Ковачевски рече дека СДСМ како државотворна партија ги штити интересите на граѓаните. Преземавме навремени и ефикасни чекори за побрзо и полесно надминување на последиците, со што помалку штета по граѓаните, по економијата и по државата. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и во оваа криза уште еднаш ќе покаже пример како се работи посветено, чесно и одговорно за својата држава и за граѓаните на својата држава. Сите предизвици заеднички ќе ги минеме. И да бидете горди што сте членови на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Тоа е партијата која обезбеди независност заедно со граѓаните на државата. Тоа е партијата која во 2001 година беше разумот во оваа држава кога го правевме Охридскиот рамковен договор. Тоа е партијата која што ги направи односите со соседните држави да доликуваат на односи со соседни држави. Тоа е партијата која што ја внесе државата во НАТО. И тоа е партијата која што обезбеди почеток на преговорите на Република Северна Македонија со Европската Унија, со чист македонски јазик, со заштитен македонски идентитет на сите граѓани кои што живеат тука и со историските прашања надвор од преговарачката рамка. Тој на членовите им рече дека се дел од прогресивна партија која државата ја води напред кон подобра иднина. Целта е членство во Европската Унија.